Во натпреварот 27-то коло во третата фудбалска лига Исток, најголемото внимание на фудбалската јавност го свртеа дуелите Слога 1934 од Согово и Малеш Китго од Пешево, како дербија на соседи со повеќедецениско ривалство. Во Виница Согово без поголем напор ја совлада екипата на Слога во нерамноправен дуел на кој беа постигнати пет гола, сите во мрежата на домаќините. Стрелци беа Аксентиев, кој постигна хетрик, и Тасевски, кој два пати беше прецизен. Со оваа победа, жолто-сините ја задржаа разликата од пет бода предност пред Каменица САСА, која не дозволи изненадување против Тиверија, совладувајќи ја исто така со убедливо со 5 спрема 0. Со оваа победа, жолто-сините ја задржаа разликата од пет бода предност пред Каменица САСА, која не дозволи изненадување против Тиверија, совладувајќи ја исто така убедливо со 5 спрема 0. В недела, овие две екипи ќе играат меѓусебно на стадионот Никола Мантов во Кочани, кога зависно од резултатот можат многу дилеми да бидат расчистени, особено доколку Согово победи и ја зголеми разликата на осум бода. Резултати од 27-то коло. Слога 1934 од Согово 0 спрема 5, Малеш Китго Пехчево 0 спрема 3, Беласица Овче Поле 6 спрема 0, Плачковица Работник 5-0, Каменица САСА Тиверија 5 спрема 0, Напредок Здравје Василево 3 спрема 1. Слободни во ова коло беа екипите на Брегалница Голак и на Рудар. На табелата прва е Беласица со 67 бодови. Плачковица има 60, Осогово е 57. Четврта е Каменица САСА со 52 бода, Китго е на петата позиција со 48, на шестата Овче Поле со 42, Напредок Здравје има 33 бода, Василево 28, Брегалница Голак на деветата позиција 27, Малеш е десети со 25 бода. Тиверија има 21 бод на 11-тата позиција, Рудар е 12-ти со 20 бода, Работник е на 13-тата позиција со 19 бода и последна е Слога со 18 бода.